ovo roba će prodavaš po toliko pari. Videći, ova roba ima manu. I otvira na čaku. Otvira kada je nas, valobari. Otvira u čaku. V među vrme, dok odišao u čavija, došli evreji. Došli evreji, trgovci. Potem ću prošli mi naravski, za da mi dokažem neka ovo je istinski primjer. Došli trgovci evreji. Koliko pari, koliko pari, tak? I toj go prodao to platno za 3000 dirhem. Bez da im kaže da ga ima. Ti je sebe. Ti je sebe. Ti je se čapin. Nim nema poznati moj mjesto. Кога се врати нашиот брат побожен, верен муслиман, чамин, кога ќе да баш тоа платно, продаде го. Вика, каде е платно? Да се го продаде. Кому не вери? Колку? 3000 дирхеми. Вече не им објасни, не им каже дека има мана. А рече, не вери, ќе му кажа, ти се жиновин. Рече, јас ти рекав поштеност, ти рекав честност, ти рекав довереност. Иако е врен, ти треба да бидеш муслиман. Тој е врен, тој ќе одговара за неговото еврейство. А ти ще отговаря за твоята честност, да тази ръча не рече я. Колко пари ги прави? Рече, 3000 дирхеми. Дай ми ги парите. Вика, ги взете парите от работника. И му рече, кажи ми кой правец се оплати. Крава му се еврей. И почна да търча, да ги пара. Овде бях пишува, 3 дена. 3 дена, нашия муслиман ги пара на еврей, го пара чорно, што му продаде за 3000 дирхеми плата. Кога го најде, го стигна, го стигна. Рече, о, луче, момент само. Јас доаѓам од тој град, во 3 дена да патуваш. Рече, во мојот луче некој купил плата за 3000. Кој е тој? Бихи ајгун, фа худ дирхамека ва хади сел. Рече, еве ти ги парите, врати го плата, тук идеш и па има мана. Вие да се очитвам, ние кога знам на момент, само за што? За доказ. Виде, че Божето бара доказ, аргумент. Та хаале ли Яхуди и еврейно рече. Ма хамеле ли аля хаада? Што те нам трябва работа? И аз дадам, пари и взема хода. Завършена работа. Кой те нам трябва 3 дена да търсиш да не бараш? Хаале ли Аджул, човек муслиман от рече, ел исламу. Ислам. Ислам от рече. Моја довера честна, доверлива, поштена, искрена. И ја кулу Расул, бидејќи нашиот пејгам, Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллем велеј, мен гашен фалейсе минна, кој мани, кој изневерува, кој прави да лавери, тој не припаѓа од нас. Значи, кој изневерува, тој не од нас. Фа каале ли јахуди? Па е време рече, ва драхим лекти дефактуха, лекум музејефа. Тие 3000, што му ги имам дадено на твојот чира крабови, тие се фалци. Тој мисля дека ме заврна, ми го продал тоа платно, за мана, за 3000 дирхеми. Ама тие пари што ми ги дадо се фалци. Ви сега? Ева, ти ќе видиме ќе бе. Фахур. Мекане на талата аля сахиха. Па, еве ти други, 3000 дирхеми вистински. Не фалсификат, туку вистински. Ва азидуке ахтарни заличка. И ќе ти додадам уште нешто плюс на тие 3000. И тој се што има да му додаде? Ашхаду ан ла илаха илля Аллах, ашхаду анна Мухамедан абдуху ва расулух. Изговори шахаду, прими ислам. Гледаш, што носи честноста? Што носи поштеноста? Тој чиракот мислеше дека му го продал со мана и заработил 3000. А тој не знае дека тој јафри му дал 3000 дирхеми фалс. И на крај епилогот е времето на истина. Зошто? Поради честност. Поради доверливост. Затоа, ако погледнеме во Куран на Смуша, Аллах чек да че вема од Чебриле, Чебрил Палеисија, што е доставуваш на Лаховата објава. Како го нарекува? Во незеле бихи рух елемин. Рух елемин. Доверливиот дух. Доверлив. Ја носи, го носи зборот како што треба. Е тоа си ка амане. Амане те фаллахи
Некако што е тебе, ти пасира и како што тебе ти го сакаш. Да пренесе